Почитувани, ова утро ќе зборуваме на темата хемофилија. Мој гост е ова утро се Ирина Ѓурчиновска од Сдруженијето Хемолог и доктор Лидија Вилос, трансфузиолог. Добро утро и ви благодарам што одвоивте време и сте дел од утринската програма Деница на Мегателевизија. Добро утро и добро ве најдовме. За почеток, Ирина, ќе започнам со вас. Кажете ми збор два повеќе околу ова здружение. Кога е формирано, зошто е формирано и каде се најповеќе чувствувате потреба дека треба да функционирате со едукација и информирање на вашите членови, на сите граѓани кои што имаат потреба или да слушнат за ова заболување? Најнапред уште еднаш благодариме за поканата. Пред се задоволство ми е да кажам дека оваа година е јубилејна година, 18 години од основање на Сдруженијето Хемолог во далечната 1998 година, на 26 мај во Битола е основана токму од родители од лица со хемофилија. Првенствено, значи Сдруженијето се залагало за грижа за лицата со хемофилија, бидејќи тогаш во тој временски период хемофилијата како ретка, меѓутоа една од најпознатите коагулопатии, била стремеж за добар третман правилен на овие лица кои што се среќавале со потешкоти во секојдневното функционирање, значи слаб третман. Тоа е иницијативата како започнува, значи да се формира здружението. Понатаму се оди во насока на подобрување на условите, значи подобрување на третманот и на социоекономскиот статус на лицата со хемофилија за подоцна, значи некаде после 2010 година. Се вклучуваат и останатите коагулопатии. Сега ми е чест да кажам дека имаме членови и од останатите, значи коагулопатии, како што се коагулопатија 13, понатаму лицата со вон Вилебрандова состојба, пациентите со 12-ка и останатите ретки коагулопатии кои што се регистрирани кај нас. Пред се, значи Сдруженијето е национално, членка на Европскиот конзорциум и на Светската федерација за хемофилија. Значи, после неговото основање, две години, значи после основањето, и првенствено грижата насочена кон третман и грижа за сите лица со коагулопатија. Кога разговаравме пред да влеземе во студио, слушнав дека овој битолскиот регион ви е најбогат со пациенти, така да се изразам. Кажете ми збор два, колку регистрирани лица има на ниво на држава, посебно во овој наш битолски регион тука? Значи, лица со хемофилија имаме регистрирано 320, значи со хемофилија А и Б. Со вон Вилебрандова состојба имаме 167 лица, со коагулопатија 13-4 лица. Останати ретки коагулопатии, вклучувајќи е 13-ка, се вкупно 21 пациент. Меѓутоа, интересно е фактот дека во Битола имаме најмногу пациенти, значи во основачкиот реон 9 со мајорна хемофилија, значи само во Битола, во целиот регион тоа се 14. И можеме да кажеме дека во Џижата, каде што се започна, имаме најголем број на пациенти и секогаш сакаме, без разлика што значи ние сме од Скопје или од Битола, не влече баш поради тој факт што целата грижа е започната од тука и мораме да ставиме акцент на овој дел. Пред да продолжам и да се насочам кон докторката во однос на објаснување што е оваа болест, како се препознава, кој се може да ја има и слично, ќе ве прашам во споредба со минатите години, каква е денеска состојбата, колку државата застанува на страната на овие луѓе, колку како здружение се изборивте за третманот на лицата со хемофилија да биде подобар и нивниот живот да биде многу поолеснет за разлика од минатото? Слободно можам да кажам дека за лицата со хемофилија Б има доволна количина на лек, значи фактор 9. Понатаму за лицата со хемофилија А имаме количини на лекови, значи за сега лек кој што е стандартизиран и е на највисоко ниво, достапен за овие лица. Меѓутоа, доколку зборуваме за количини, да, таа секогаш може да биде поголема пер капита. За сега имаме 3 единици пер капита, што значи дека ги задоволуваме светските стандарди. За лицата со вон Вилебрандова состојба, значи државата најде модул оваа година да имаат третман со, не со крвен дериват како што беше досега, туку со фактор за коагулација. Минатата година добивме лек за коагулопатија 13. Морам заслугата значи да ја препишам на
Основачите на Сдруженијето, меѓутоа бурбата и стремежот за правилен третман и подобар третман да овие лица не оскудеваат за лек, продолжува и во иднина. Можам да кажам дека за сега е добро, меѓутоа може да биде подобро, треба да биде подобро и се надеваме дека ќе биде уште подобро, каде што би се бореле да кажам да би имале поголеми аспирации, а не само задоволство од третман. Така, борбата продолжува, успесите треба да се нижат. Споменавме, докторке, во текот на разговорот со Ирина, неколку медицински термини кои што верувам обичниот народ многу-многу и не ги препознава. Кажете ми за почеток, што е хемофилијата? Значи, хемофилијата е коагулопатија која што се карактеризира со спонтани крварења или крварења предизвикани од обични, од мали удари, кои што во секојдневието останатите лица немаат проблем, меѓутоа лицата со хемофилија имаат крварења. Иначе, таа е болест која се наследува исклучиво, значи се добива со наследување од родители, се пренесува преку X хромозомот, кој што жените се носителки, меѓутоа заболуваат машки лица, бидејќи во геномот на машкото лице е XY, и болеста се наследува рецесивно. И тоа е малце комплицирано за обичниот народ да го свати, меѓутоа рецесивното наследување во суштина ја носи, го носи заболувањето само кај мажи. А додека жените, бидејќи имаат 2X хромозоми, значи многу исклучително ретко се случува 2X хромозоми да бидат заболени, односно во пракса и не се случува, тие плодови умират. Значи, кај жена, кога е едниот X хромозом во суштина носител и заболен на некој начин, не се манифестира како болест. Таа жена функционира најнормално во животот, меѓутоа тој X хромозом која ќе го предаде на машка единка во нејзиниот понатамошен живот, тој ја добива хемофилијата. Значи, да го поедноставиме, доколку мајката е носител на хемофилија, тогаш ќерката е носител, а синот е... Вака, ако е мајката носител, значи на хемофилија, таа носи еден X хромозом кој што е здрав, еден X хромозом кој што ја носи хемофилијата, так, со ген кој што е изменет. Ако тој ген го предаде на машка особа, значи бидејќи машката особа е XY, тој ќе биде машка особа со болест хемофилија. Ако е предаде на женска особа, на женски плод, значи ќе биде носителка. Меѓутоа, жената носителка има 2X хромозоми, може да го, значи тоа е игра на природата, може да го даде X хромозомот и на машката особа, и на друга женска, значи и на машки плод, и на друг женски плод, кој што, значи, 50-50 веројатноста дека ќе биде или носителка женскиот плод, 50-50 веројатноста, а исто и за машки плод. Имаме носителки кои што имат, значи, здрав машки плод, односно здрав син родиле, носителки, и имаме ова носителки кои што имат, така, значи, здрав, болен син. Така. Ето тоа. Мислам, Ве разбравме. Кажете ми околу типовите на хемофилија. Така. Колку вида постојат, колку, значи, типови постојат? Значи, најактуелна е хемофилија А, тоа се најголем број, како што кажа Ирена, од 320 регистрирани, значи, повеќето од 2/3 се хемофилија А, помал број се хемофилија Б, тоа зборуваме за рамки во Македонија. Кај нас во Битола имаме 14 активни со хемофилија А, односно 14 вкупно активни, од кои што 13 се хемофилија, еден е хемофилија Б, значи поредка е хемофилија Б. Меѓутоа постои хемофилија С, фактор 11, постојат и други коагулопатии. Тоа се, значи, состојби на организмот кога не успева нормално да се одвие коагулацијата и настануваат спонтани крварења. Или крварење од мали удари, или се наоѓат ако е некоја мала форма, па се наоѓат, значи, во слаба форма, па дури при оперативни зафат или се наоѓат тие лица дека го има тој недостаток. Дека хемофилијата е тешка за диагностицирање, како за болување? Не, денес воопшто не е тешка за диагностицирање. Значи,
сериозните форми или майорни форми, како ние ги нарекуваме во медицината, тоа се со недостаток на факторот 8, тоа е протеин 1. Значи хемофилија е недостаток на фактор 8, протеин кој што учествува во каскадата на коагулирање, и ако е во голем недостаток под 1% по некои наши таму стандарди, значи тогаш се јавува уште во самото раѓање, уште на самото раѓање не застанува крварењето од папочната врвца и неонатолозите веќе ја приметуваат таа состојба, и во првата лабораторија која што работи хемостаза се регистрира, па понатаму се пушта и во по центри што се поразвиени и работат и концентрација на тој фактор. Така да лесна е, диагнозата релативно лесна е. Дури и пренатална диагноза сега постои. Тоа е исто многу интересно, значи жени кои што потекнуват од фамилии каде што имало хемофилија, можат слободно да се обратат, мислам и тоа веќе се случува. Значи, пренатална диагноза од плодова вода се прави. Се прави во поразвиени центри од папочна врвца, се зема крв, меѓутоа, генерално кај нас амниоцентеза се вика методата, од плодова вода, и се испитува дали плодот е машки, женски, дали има голема можност да... Значи, со голема веројатност дали се носи плод со хемофилија или не. Меѓутоа, морам сега во овој момент да кажам дека и покрај тоа што имаме, значи, добра и дури пренатална, предраѓање диагноза во фамилии кои што се со таква предиспонираност, и покрај тоа што ја имаме таа диагноза, хемофилијата не е значајно намалена, значи, околу 1% по светски статистики, Светската здравствена организација и официјално се смета дека Светската асоциација за хемофилија официјално се смета дека 1% од населението и понатаму ќе има таа болест, заради тоа што генот е огромен и подложен на мутации, и досега постоечките, една третина од тие постоечки хемофилии е добиена со мутации, а знаеме дека мутагените фактори растат во нашите средини, така да мораме да бидеме секојаш свесни дека значи, се јавуваат фамилии кај што деново, од ново почнува таа болест. Кога станува збор за хемофилијата, кажете ми со какви проблеми се соочуваат луѓето кои што го имаат ова заболување? Кај повозрастните можам да напоменам дека да, ќе внимаваме многу почесто, многу повнимателно ќе се однесуваме кон самата средина околу нас која што може да не повреди, може да предизвика да се пресечеме, па крварењето да не можеме да го сопреме. Меѓутоа, што со децата кои што имаат хемофилија? Значи, кои се најчестите проблеми? Да, хемофилијата како склоност кон крварење најмногу удира на зглобови, меѓутоа и на мускули, поретки се мозочни крварења и секакви други крварења. Значи, секаде кај што има крвоток може да се случи крварење. Меѓутоа, таргет, велиме, или најмногу ова страдаат зглобови. Сега овде многу е важно и од каква форма е хемофилијата. Значи, дали е мајорна или тешка форма, средна или минорна форма, велиме. Луѓето со минорна форма постојат облици што дури покасно во возраста можеме да ги диагностицираме, дури кога ќе дојдат на оперативен зафат или некоја таква ситуација, а додека мајорните или тешките форми, па и интермедиерните, средните форми ги откриваме уште во рано детство. Тие се приметуваат најчесто кај мали дечиња при лазење, ако веќе не е приметена на самото раѓање, кај мали дечиња во лазењето или проодувањето, секое паѓање ќе биде придружено со некаков хематом или крварење подкожно, кое што често ќе се повторува. Сега не велиме дека секој хематом може да се посомневаме, меѓутоа, сепак ако чести крварење има, треба да се провери детето за таква работа. Овдека храната, баш ово заболување, не игра улога, што е оно што треба да го... Улога, макар да храната, како да речеме, сега нутриционизмот е една цела наука, така да во понатамошните начини, третмани на и
на сите коагулопати, може би ќе дојде нешто и околу исхраната да се внимава, меѓутоа тоа би било само некаква дополнителна припомош, а не вистинско лекување, затоа што тоа е протеин кој што нашиот организам сам го синтетизира. А кајлицата со хемофилија се синтетизира или многу малку, или воопшто не е и така. Кои се советите и препораките за луѓето кои што имаат хемофилија? Како треба да живеат овие луѓе? Треба ли, ете, како што напоменав околу децата, да пазиме, да внимаваме, да не се чукнат, да не се удрат или нешто слично? Каков е животот на овие луѓе? Како треба да го живеат за да немаат проблеми? Интенцијата на целокупна и на медицината, меѓутоа благодарение на активноста на овие здруженија, значи интенцијата е да овие луѓе живеат најнормален живот, да се вклучат во комплетно во социјалното живење, во општествено социјално живење, значи без никакви предрасуди треба да се прифаќат од средината заради тоа што лекот постои, вистина за сега е скап лек заради тоа што се произведува од крвни продукти, меѓутоа има и рекомбинантни, сега постои начин, можности и днината е во генетско лекување, кое што не е многу далеко, значи генетското лекување ќе биде сосема еден нов пристап во лекувањето, значи практично тие треба да ги третираме како лица кои се малку поразлични од нас, во тоа што имат некој недостаток кој што многу лесно ќе може медицината да го купира. Е сега како се однесуваат тие самите веќе во здруженијата многу работат. Ние работиме како лекари со нив. Тие знаат каде да се јават, значи основно е да се кога е во детска возраст, ако било која од родителите се сомнева дека нешто, значи доволно е да го јави детето на матичен лекар, матичниот ќе знае кај да го упати, да се направи таа хемостаза основна, да се види дали има можности, сомневање да се дека може би тука се работи за некаква лесна, би рекле, форма, оти тешките форми се диагностицират уште на раѓање. И понатаму ќе ги упатуваме како треба да не навлегуваме многу сега во терапијата. Ирина, ќе ве прашам како здружение, кои се следните активности кои што може да ги очекуваме како здружение што ги правите? Имате ли некои посебни активности околу информирањето на самото, се извинувам, самото население за каква форма на заболување станува збор и како е полесно да се живее со ова заболување? Значи, првенствено морам да напоменам дека минатото и стигматизацијата беа голем проблем за лицата со коагулопатија и воопшто, пред се за лицата со хемофилија, бидејќи тоа беше состојба која што првично беше позната. Меѓутоа, како одминуваше времето и како обштествените услови се менуваа со подобрување на третманот и социализацијата, пред се мора да кажам дека веќе не станува збор само за обичен третман, станува збор за социјално активни личности. Целата таа стигматизација се урна, повеќе нема криење, јас имам хемофилија, јас имам коагулопатија, бидејќи и јас, значи, како член на здружението, како пациент, имам коагулопатија. Можам слободно да кажам дека отвореноста и пристапот кон нашиот проблем и кон нашата состојба, многу често се случува луѓето едноставно да дојдат и да прашаат и добро, што е тоа сега Вилебрант, или што е хемофилија? Првичниот нас пристап е дека тоа е проблем само со продолжено крварење, дека ние сме сосема здрави, нормално функционални личности, дека со добар третман функционираме одлично, може би не смееме да спортуваме тешки спортови од типот на фудбал, рагби, меѓутоа се останато можеме да правиме, како лесните, така и потешките форми, со тоа што сите се упатени, значи, што од медицинска помош, понатаму од тимот кој што функционира во Центарот за хемофилија, се надеваме во иднина ќе биде и дисперзиран. Значи, тука се вклучени социјален работник, психолог, стоматолог, значи сите оние области кои што реално нас не засегаат. Да. Физиотерапевти, значи физијатри, кои што, каде што ние може да се сретнеме, значи, со некоја проблематика и би се обратиле за помош, би биле упатени во оној стручниот медицински одел, а Сдруженијето секако пружа помош
во однос на едукација, значи со промотивни материјали. Оваа година нашата тематика, значи полена обработка е еднаков третман за сите лица со окологлупати според медицинската индикација, значи се изработуваат бројни проекти, значи се вклучуваат младите во разни активности кои што ги организира Светската федерација, работилници, конгреси, понатаму семинари кои што се исто така од стручно ниво, каде што имаме добра соработка со неколку здруженија од медицински карактер, имаме и меморандумска соработка, каде што ние на нивните конгреси присуствуваме како гости, како предавачи, како лица со проблем, како лица со коагулопати и ги изнесуваме нашите ставови по однос на тоа како сме ние третирани, што би сакале ние да смениме. Пред се соработката да биде кренета на многу повисоко ниво, каде што лицата би се чувствувале посигурни и би можеле, значи, вербата во себе и дека состојбата која што имаат навистина не е проблем со хемофилија и со останатите коагулопатии може да се живее сосема нормално. Услов се само две работи, значи, адекватен третман и социјална прифатеност. Јас ви благодарам за разговорот ова утро. Се надевам дека во борбата која што ја водите ќе имате уште поголеми успеси за разлика од минатото и наредната средба ќе слушнеме уште поубави работи. А ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму со утринската програма Деница на Мегателевизија.